Британскиот амбасадор во Македонија Чарлс Гарет, коментирајќи ги политичките случувања во земјава, денеска изјави дека многу од работите зависат од тековните состаноци и разговори. Ситуацијата сѐ уште не е решена, партиите работат на составување влада и ги истражуваат сите можности врз основа на изборите на 11 декември, изјави Гарет одговарајќи на новинарски прашања. СДСМ треба сега да го добие мандатот и да се обиде да формира влада, изјави денеска потпретседателот на социјалистичката политичка група во Европскиот парламент Виктор Боштинару. И Тонино Пицула, известувач во сенка за Македонија во социјалистичката група на Европскиот парламент, смета дека Иванов сега треба да ѝ даде можност на втората партија во парламентот, како што тоа досега било пракса. Француско-канадскиот студент обвинет во врска со нападот во кој беа убиени шест луѓе во џамија во Квебек бил поддржувач на Доналд Трамп и екстремно десната француска политичарка Мари Ле Пен. Александар Бисонет е единствениот осомничен за случајот. Полицијата соопштила дека тој дејствувал сам.